колешката Весна Велкова, која што со својата соговорничка Лјатифе Шиковска ке зборуваат за формирањето на интерпартиската група за заштита на правата на ромите. Тоа е еден вовет. Меѓутоа, Весна, предпоставувам имате повеќе теми на разговор со госпоѓа Шиковска. Секако актуелни теми во нашата држава секогаш има. Ние сме добро расположени, дождот надвор не ни го расипа нашето расположение. Гостин во нашиот собраниски брифинг, како што рече и ти, Влаче, е пратеничката на СДСМ Лјатифе Шиковска. Добро утро, господа Шиковска. Добро утро, благодарам што сте гости денес во мојата канцеларија. Ви благодарам што ме примивте. Денеска, точно напладне во 12 часот, ќе се формира за прв пат, ми се чини, интерпартиска парламентарна група за поддршка на ромите. Која ќе биде нејзината улога? Па знаете, за мене денес е особен, посебен ден и за мене и за ромската заедница, бидејќи, како што кажавте, денес ќе се формира таа интерпартиска група која ќе биде во однос на поддршка, инклузија, интеграција на ромите во нашата држава. Целта ни е преку една ваква група, каде што ќе има пратеници од сите политички партии, да придонесеме сите заедно во однос на решавање на одредени предизвици со кои се соочуваат ромите долги години во нашата држава. И јас на вистина се надевам дека денес формирањето на оваа група ќе биде успешна и секако понатака ќе следат ни за други активности и иницијативи. Обично кога станува збор за ромите имаме многу декларативни заложби, но никако ситуацијата на теренот е сосема поразлична. Што мислите за тоа? Ќе се смени ли нешто? Секако сметам дека вашата констатација е на место затоа што долги години работев како активистка во граѓанскиот сектор и одскоро нели сум пратеничка во собранието. Навистина долги години сликата во однос на ромите кои живеат во нашата држава, во оние ромски мала кои ние знаеме да ги нарекуваме, навистина се уште нема одредени драстични промени во однос на различни области кои ромите ги мачат во однос на нивните проблеми, потреби, секако решавање на истите. Ние како граѓански организации, тогаш и сега колегите, често пати знаевме да бидеме бучни, да алармираме до надлежните институции, особено владата и други државни институции, дека за ромите треба повеќе да се заложат, не само како декларативно, како што кажавте вие, него напротив, со видливи промени во однос на инфраструктурата, подобрување на животот, социјалата, образованието, работувањето и секако здравството. Вие сте активен пратеник околу законот за неевидентирани лица во матичните книги на родени. Ми се чини дека ромите се најпогодени токму од овој проблем. Не се евидентирани, најголем број има што не се евидентирани во матичните книги и потоа имаат голем број проблеми. Дали е тоа образование, здравство и така натаму? Што добиваме со овој закон? Секако, имајќи предвид дека за мене секогаш овој проблем во однос на неевидентираните лица во матична книга на родени со кои за жал се највеќе засегнати ромите, особено децата како бројка, беше голем предизвик и верувајте 10 години се борев како да се изнајде системско решение овие лица да станат видливи во нашето општество и да почнат да ги користат одредени бенефиции како што тоа го прават и нашите сограѓани. Пред минатата година во декември месец поднесов предлог закон во однос на оваа целна група, каде што преку Комисијата за политички систем го бранев, го образложував и за среќа беше прифатен од Комисијата и после тоа се изгласа во собрание. Навистина сум среќна бидејќи овој закон нуди трајно решение, системско решение, каде што овие лица, а некаде се околу 700, конечно ќе бидат евидентирани во матичната книга на родени и веќе тој процес е започнат и јас како пратеничка, бидејќи... Го следите така? Теренот, има... така, бидејќи теренот секогаш бил мој предизвик, динамиката на спроведување преку институциите кои се задолжени преди се управата за водење на матични книги на родени и локалните подрачни матични служби,
го следам тој интензитет и динамика и за сега морам да кажам дека сум задоволна, но секако дека се може уште повеќе поефикасно да се направат. Направена е една посебна стручна служба која некаде досега има поднесено околу 200 барање од страна на лицата без документација, зборувам на национално ниво, каде што најповеќе лица кои не се евидентирани се во скопските општини, особено во општина Шуторизари, каде што овие предмети веќе кои се поднесени во управата за водење на матични книги на родени, во исто време и се постапува по предметите и веќе имам информации и сознание дека по приличен број на изводи веќе се издадени, а со тоа и овие лица ќе имаат право да ги искористат правото на образование, преди се здравство, па дури и вработување, социјална заштита и се она што следи како бенефиција во нашата држава. Пред нас е пописот. Знаеме дека и овие лица што не се евидентирани ќе бидат попишани, но какво е расположението меѓу ромската заедница со оглед на тоа дека имаме различни ставови меѓу власта и опозицијата, некој вика политички, некој статистичка операција и така натаму. Какво е расположението меѓу ромите? Дали е прифатлив пописот кај нив? И за обично политичките лидери, дел од политичките лидери почнаа веќе со некои проценти да кажуваат во јавноста. Знаете ли вие колку роми има во нашата држава? Па јас преди се би кажала дека се работи навистина за статистичка операција и дека политичката операција треба да тргнеме на страна, бидејќи ова е важно за нашата држава. Ние знаеме дека и во поблиските реони и пошироко во Европа веќе и тамо започнуваат процесите на попис, да не се лажеме дека пописот треба да се одложи, бидејќи нашата држава чека скоро 20 години во однос на пописот и навистина е потребно ние конечно да се преброиме, особено во однос на идните планирања, во однос на развој на економијата, образованието, здравието, здравствените приоритети, социјалата, вработувањето. Што се однесува во однос на ромите, сметам дека ромите никогаш немале проблем во однос на попис од 2002 година. Сите има право да се изјаснат, на крај крајва тоа е граѓанска должност, сите ние да се попишеме во интерес на нашата држава, во интерес на нашата иднина и иднината на следните генерации. Јас не би сакала да шпекулирам во однос на процентите на бројот, меѓутоа ако земеме во предвид дека навистина скоро полни 18 години не е реализиран кај нас пописот, сметам дека и очекувам, значи во однос на ромите таа бројка значително да е зголемена, но сепак пописот е тој што ќе ги покаже резултатите кога ќе биде завршен. Имаме ли некакви податоци во 2001-та, ми се чини, колка беше бројот на ромите? Значи, последниот попис кај нас беше реализиран 2002 година преку Државниот завод за статистика, каде што тогаш ромите броеа над 53.000 жители, граѓани роми во нашата држава. Ја очекувам навистина оваа бројка да се дуплира и сметам дека тој број е поголем, имајќи во предвид моето искуство на терен, одредени дати бази кои ние сме ги правеле во однос на имплементација на одредени проекти кои биле важни за ромската заедница, но сепак ќе кажам, не би сакала да шпекулирам со бројки. И уште едно прашање имаме, пред нас се локални избори, председателот на СДСМ Зоран Заев вчера рече дека веќе ќе почне и онаа постапка за кандидирање на кандидати или за тие што ќе бидат. Дали вие знаеме дека сте активни во собранието, но каква е вашата активност на терен во врска со локалните избори? Почнавте ли да излегувате на терен? Секако, значи, што се однесува во однос на пратениците кои сме преку Социјал-демократскиот сојуз на Македонија, доста сме активни на терен за да придонесеме да за време на локалните избори да ги охрабриме граѓаните во различни општини да излезат и да гласаат. Секако дека ние во периодот, изминатиот период, но и сега, веќе правиме и ажурирање на членовите на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија и секако ажурирање на нови членови
на социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Што се однесува до мене и мојата активност на терен, јас сум задоволна, меѓутоа оние наши сознанија кои ги имаме во однос на другите мои колеги и колешки што работат на терен, бројката на журирање на вистина е зголемена и расти, тоа особено ме радува. Секако дека предизвикот во однос на локалните избори е пред нас, ние сме будни, мобилни, близко до граѓаните, не само кога не ќе дојдат избори, него и во овој период постојано сме на терен. Значи, секој слободно време што се однесува до мене, јас сум близко до народот за да ги слушам потребите, проблемите и таму кај што се може да се помогне. А во собранието какви ви се плановите? Имате ли некои нови закони или така нешто? Вие сте иницијатор, како што предмалку слушав, на една две големи идеи одега. Да. Секако дека во наредниот период планирам да направам уште некој предлог закони што се однесува во делот на Министерство за труд и социјална политика. За мене следниот предизвик е децата на улица, каде што навистина треба да се најде начин, а знам дека има и начин и механизми како да им се помогне на овие деца кои заедно со семејствата ги гледаме постојано низ улиците на Скопје, да се тргне со тоа што ќе овозможиме системски решенија. Без системски решенија не може да има промени. Тоа е моето искуство. Јас се надевам дека и останатите мои сопартици, останатите колеги и колешки од опозицијата ќе дадат свој придонес во однос на решавање на ромското прашање и се надевам дека ќе успееме сите заедно да дојдеме до квалитетни закони, да дојдеме до системски промени, системски трајни решенија. Ви благодарам на разговорот, господине. Ви благодарам и на вас.